Добро утро. Во денешната емисија на Рано наутро на Канал Плюс телевизија ќе поразговараме со господја Ана Пачемска. Таа се уште го негува еден од занајатите кој што може да се каже дека е во изумирање, но таа се уште го одржува и се уште работи на него. Добро утро во утринската емисија на Канал Плюс. Добро утро, јас сум Ана Пачемска, председател на Сдружение на жени ткајачи Берово. Серафим се вика Сдружението. Иначе постоиме некаде од 2001 година со членови варирај рад, меѓутоа некаде околу 60 жени. Основната цел ни беше да ја негуваме традицијата на ткаење и изработка на волна за опрема и на домовите и за облека. Единствено што ме поттикна е, бидејќи Малешевијата располага со ресурси на сточарство, во времето кога настана кризата во преминот на општеството од поранешниот систем, многу жени остана без работа, настанаа одредени друштвени пореметувања, при што моравме како жени домакинки да продолжиме да допринесуваме во екзистенцијата и одржувањето на семејството како основна полуга во општественото живење. На тој начин, бидејќи малешевската жена е позната во изработката на килими, ние започнавме да ја продолжуваме традицијата на ткаење, пред се, значи како што речов, искористувањето на волната, која низ традицијата и низ современиот начин на живење беше занемарена и неупотреблива. Кога беше тој период? Тоа е 2001 година со помош на Америчката агенција за ракотворење успеавме да преку нивните обуки да го доловиме современиот начин на живење и употребата на волната како производ кој нема алергент, топлотна и изолационен производ и во современите услови на живење во развиениот свет волната се користи исклучиво и за облека, а и исклучиво и за опрема на домовите. Малешевијата е позната со изработка на килими, изработка на јамбули и изработка на предмети за опрема, джемпери, чорапи и така. Каде ги пласирате производите најчесто? 2001 година со помош на Америчката агенција АТА и обуките кои ги спроведувааше, барајќи значи жени, на некој начин допринесувааше за да се најде одредени можности жените да екзистираат, а и да ја продужат традицијата на изработка на ракотворби од една страна и од друга страна да дадат одредени производи кои современиот свет ги користи. И јас заедно со председателката на жени Цветот Крушево и една жена која изработува ракотворби везени, од гостивар бевме на светскиот саем на ракотворби во Њујорк. Со насоки, бидејќи обуката траеше некаде околу 5 години, ние успеевме да изработуваме производи кои навоѓаат примена во современиот начин и за облека и за опрема. Па во овој случај, значи, започнавме да произведуваме одредени предмети како подметачи за америчкиот пазар, значи, одредени
предмети како торби, чорапи, шалови, постелки, подметачи за кучиња, за мачки, значи се тоа што е современиот начин на живење го употребува и на тој начин значи добивме одредени производи кои ги усовршивме и кои наоѓаат примена не само на америчкиот пазар, значи во соработка со понатамошниот начин на развој преку Холандија, преку Германија, ГТЗ посебно, преку останалите агенции за ракотворби се умреживме и на тој начин значи успеавме да изработуваме производи кои ги бараат на пазарот, како џемпери, шалови, влечки, шешири, торби, наметки и одреден од остатоците на волната која при изработката на шешири, влечки, значи на беровски речено клепаци, рециклирањето, така да успеавме да изработуваме и овци како наша измислица, овчари, овчарки и се што може, украсни предмети кои исто така, кои исто така се користат значи во современиот начин на живење и така да успеавме да заинтересираме повеќе жени, а со помош на последно мрежата за рурален развој се умреживме и соработуваме со жени од Албанија, од Бугарија, бевме на саеми, значи во Бугарија, во Албанија, во Црна Гора, во Србија, во Белград, а јас повеќе ги посетував значи саемите на ракотворби во Букуреш, Романија, во Германија, во Холандија, Америка и Италија. Каде научивте најмногу за ткајарството? Традицијата, значи уште како дете од мајка ми и од баба ми. Разбојот е од баба ми. Наследство, меѓутоа одредени финеси најповеќе стекнавме со помош на америчката агенција Артисан, која успеа да ни овозможи, значи присуство на обучувачи во Берово. Значи на неколку пати беа по 1, 2 или 3 дена тука. Можем да кажам дека соработувавме и со Ерменија за изработка на капи, торби и се друго, а во соработка со жените од Македонија, значи присуството на неколкуте саеми во Чифте Аман, во Арка, во Гевгелија, во Охрид и останалите во Штип, во останалите градови успеавме да се умрежиме, да се познаеме и да одредени жени, бидејќи занаатот се краде, а не се учи, така да заинтересиравме и некаде постои на мрежа на жени ракотворци, се разбира не само од волна, него и од останалите занаети, околу 500 жени кои постојат. Инаку од филтехниката имавме една обука во Берово, беа 3 жени од Охрид, 2 жени од Пробиштип, ние бевме 3 жени и 2 жени беа од Кочани и од Исти Бања од ова Агровинка, што е здруженијето, така да на некој начин покрај редовното учество на саемо во Берово, значи учествуваме и на неколку саеми и во Струмица, и во Валандово, и на секој начин, така да покрај значи рекламирањето на Берово и покрај значи
заинтересираноста на странците кои го посетуваа Берово за одредени производи, ние успеавме значи да се рекламираме и да сме познати и во повеќето градови од Македонија. Редовно бевме неколку пати во Бугарија, во Чустендил, во Струмљани, во Сандански. Има ли заинтересираност од младите за ткајање? Па јас да ви кажам, првата замисла ни беше да обезбедиме еден мал разбој за учество на и обука на деца и останалите, значи, познато е, занаатот е многу лесен за да се користи, меѓутоа иницијативата пропадна, се разбира, тука има одредени ометања на дел од, како да кажам, одредени луѓе кои сака на некој начин оваа идеја да се упропасти, меѓутоа ние успеавме да бидејќи на локален план Малешевијата го користи развојот, соработката со жените од Пехчево, па и со жените од Делчево. Ние почесто порано беше поинтересно соработката. Сега малку е акцентот турено на жената фармерка, така да ракотворењето е занемарено, но на некој начин успеваме на економски план да одредена заработка се, значи, искористи и допринесе да на економски план жените ракотворби на некој начин остваруваат одреден приход. Има ли заработувачка од сето тоа? Па, или само мерак? Не е само мерак, има и одредена заработувачка, меѓутоа законската регулатива се уште не е на оној степен, бидејќи ние сме ракотворци кои негуваме изумирањето на занаетите и на овој начин, значи, регулативата треба да акцентира. Имаме ние случаи, например, конкретно жените во Крушево да бидат оданочени и тие жени кои не са. Значи, на некој начин во Берово, кога е саемо за Богородица, значи Малешевијата на Дланка, или етно сега по нов начин на именување, имаме разбирање да не бидеме оданочени, меѓутоа има жени кои се оданочени, еве конкретно во Скопје. Ако немаш фирма, не можеш да работиш. Порано имаше одредена соработка, например, со одредени хотели. Тоа замре на некој начин, бидејќи минимална е цената дека вработените конкретно на рецепциите во хотелите не са заинтересирани да ги нудат производите, иако странците ги користат. Јас имав прилика да ме посетат, бидејќи 3 години ги нудев шаловите на саемо за мода во Милано. Од таму пред 3 години беа новинари на телевизија Милано да посетат Берово и ракотворењето, бидејќи се одредени моменти кои се атрактивни и производи кои се нудат атрактивни. Значи шаловите и овие фигуричките се користат и во Германија и во Холандија, во светот кога за Крисмас. Исто така на америчкиот пазар, значи производите, подароци за Крисмас се атрактивни, бидејќи америчкиот пазар абсорбира производи во декември највеќе заради подароците. На локален план, значи со присуството на странците, ние имавме 1 година собствена продавница, втората година преку Министерството за култура, меѓутоа доколку не е продавач ракотворец, интересо и привлекувањето и нудењето на странците е послабо. И во овој случај, значи, не отстапуваме и понатаму соработуваме и работиме на некој начин
остварува се одреден минимален приход. Сега, околу обуката и заинтересираноста на младата популација, минимална е соработката. Јас имав на размислување, например, обука на деца од најмала возраст, например, изработката на топчиња за играње на мачиња и кучиња, преку детските градини не најдовме на соработка. Истото се случи и со текстилните паралелки во гимназијата и во основното образование. Имавме некои разговори со оваа паралелка за специјални потреби, меѓутоа заинтересираност имав случај да ми речат наставничките, донеси ни волна, ти ќе ги обучуваме децата. Инаку млади деца се обучува и прилично изработува производи, меѓутоа тоа се интелектуалци кои најдат вработување и престанат да изработува. Има случај на обука преку турската амбасада на жени од село Црник. 12 жени ги обучува во Пехчево. Интересно е што тие традицијата на изработка на ракотворби, значи поубави и поелегантни производи изработија и значи нови производи понудија на изработка на филц волна, предмети од волна. Еве кон крајот, што ќе им понудите? Што ќе апелирате кон младите, бидејќи рековте дека е слаба заинтересираност? Кој е вашиот апел или порака кон младите за овој занет, за да може да се одржи понатаму во иднина? Јас последно време, значи, имам случај да обучувам жени преку телефон Скопје. Некоја остане од фирмата хипотека, например, имам случај да обучувам жена стоматолог да изработува филц. И атрактивна е. Професорка по француски изработува шалови за извоз за Франција. Значи, интересна е, али на беровски начин треба чифијата да влегне. Значи, првата пара која се земе, веќе заинтересираноста е неминовна и продолжува изработката. В последно време обучував една жена, остана без работа, агроном инженер. Ефикасно работи, нуди производи на интернет, производи за Канада. Значи, се е специфично и меѓутоа една аномалија во образованието е присутна. Јас кога учев основно образование имавме предмет домаќинство. Тука и мојата учителка ме научи како да шијам копчиња, како да сечам со ножици, како да ние ткаевме производи на керамида. Тоа го сретнав и во Холандија, значи жените. Имав прилика во соработката со шведска агенција. Во детските градини најпрво децата се учат да работат. Тука се првите шиење со сигла, сечење со ножици, мерење. Кај нас образованието и незаинтересираноста на децата, значи, почнуваме од градинката. Моите внуци, јас домашно што и работам, учат, работат. Значи, внукот ми изработи овчар или овчичка, самостојно со одредени финенси кои му се додава, исто така и внуката заинтересирани. Значи, секој може. Значи, најбитно е да се почне од мали нос. Имав прилика преку Америчкиот универзитет, Академија Италијана у Сарај. Таа се затвори, меѓутоа продолжи да работи во Италија. Значи, да и обучувам изработка на филц. Студентите да ги обучувам 3 дена и демонстрирав изработка на филц. Од тие студенти сега имаме
студент фактички завршила девојка која има фирма и изработува, значи, везе, плете и шие. Значи, това ипак е успех и една надеж која може да се оствари и да продужи. И јас ви благодарам за разговорот. Многу убави работи правите. Се надевам дека овој занет ќе остане и понатаму на младите. Мислам дека традицијата не треба да се заборави. Значи, одредени економски померувања, меѓутоа жените малешевки успеале низ ветрометнината и на војни и на се да обстанат, семејството и фамилијата да го зачува. И јас со ова се надевам дека ќе продолжи традицијата, бидејќи имаме жени ракотворци во Русиново кои се познати, имаме везилка здружение во Смојмирово и скоро речиси во сите селски населби имаме ракотворци кои продолжуваат традицијата. Јас ви благодарам уште еднаш за денешниот разговор.